Се наоѓаме во Струмица во хотелот Вила Парк, каде што по трет пат се одржува Гастромак 2018. А за овој меѓународен надпревар во кулинарски и гастрономски вештини е одговорно лицето кое што е и председател на Гастромак Македонија, госпоѓа Адриана Алачки. Добар ден и честитки за целата ова организација. Добар ден, ви благодарам на вас медиумите за комплетната подршка на третиот интернационален гастрономски надпревар Македонија, Гастромак 2018. Се одржува во хотелот Вила Парк Струмица. Имаме 380 купно судии на вакс, мастер шефови за едукација на мастер класовите и надпреварувачи од повеќе од 35 земји од целиот свет. Да потенцирам, имаме представници на Монголија, Украина, Русија, Кина, Филипини, Италија, Грција, Турција и веќе да не ги набројувам, нели, Либан. А тоа се претежно собственици на хотели, шефови на кујни, менаџери на големи комплекси и секако лиценцирани судии со лиценца А од ВАК со Светската Федерација на готвачи. Гастромак е првата национална асоциација во Македонија од постоењето официјално на Македонија, што има своја национална асоциација и што влезе во членство, рамноправен член со другите држави, кандидатки во 2016 година на Светскиот конгрес во Солун. Овој надпревар потенцирам дека е исклучиво по сите правила и пропозиции на ВАК, затоа што Гастромак аплицираше, ја добивме дозволата према стандардите на светската гастрономија, а што значи се одбива надпреварот во повеќе од 35 категории. Многу ми е мило што оваа година големо учество завзема учениците од Македонија, од средните училишта и од универзитетите. Иначе, за сите овие земји што ви кажам, имаме свои тимови кои што се надпреваруваат. Многу интересно, вие можете во текот на овие три надпреварувачки денови да видите повеќе од 2000 порции од целиот свет, од храна и традиционална кујна од целиот свет. А паралелно, додека се одвиваат овие надпревари во боксовите, кои што се направени по сите стандарди на ВАКС, во моментот оди in live, сето она што се случува овде на Facebook, можете да следите, а исто така на големи видео бимови во центарот на градот, случајните минувачи може да следат се што се случува овде, затоа што се поставени камерите централно над боксовите. Во централниот дел е просторот за изложбената сладка делница на сите овие надпреварувачи, значи ги носат тие свои експонати, каде што судиите ги судат и ги пробуваат, а воедно тука е делот за карвинг, каде што дојдат специјални супервайзори и мајстори од целиот свет за изработка на карвингот и за обука на македонските шефови во карвинг техниката. А од десната страна ни се наоѓа просторот за мастер класови, каде што на секој 45 минути, ова се случува за прв пат во Македонија, еден едукативен програм, што значи на секој 45 минути нов мастер шеф со нова тема, комплетна едукација за сите наши студенти и ученици. Верувам дека како и минатата година, така и сега, сето ова ќе помине во најголем ред, затоа што се работеше една година. И благодарам на собственикот на Ристо Карамазов. Сето ова не би било доколку неговото да не беше. Значи, од се почнува тука и на Обштината Струмица, на градоначалникот Коста Јаневски, Петар Божинов и господинот Митко, кој што комплетно се инволвира во овој настан. Сепак, многу сум срекна и задоволна и возбудена од вчерашното дефиле, кога повеќе од 300 учесници прошетаа низ градот Струмица во белите униформи, каде што ја покажавме моќта на белата униформа. До сега беше една приказната за белата униформа, немаше голем рейтинг, а всушност по нашите согледувања дека белата униформа е на рамниште со докторската униформа, затоа што здравјето иде и од кај докторот, но иде и од кај готвачот.
Навистина, честитки за, за тоа што Гастромак овозможи Струмица да биде еден светски центар. Како што рековте, од стотици земји има присутни овде. И пред се јас би ги поканила сите оние кои што се љубители на кулинарството, на се оно што представува инвентивност, бидејќи велат дека готвењето е инвентивност и креативност и никогаш нема строги правила, нели, по кои треба да се оди. Готвењето не е ништо повеќе, туку љубов. Затоа тоа што го работите треба да го сакате. Јас ова го сакам премногу и се давам себе си со огромна љубов, исто така и сите членови на Гастромак, и верувајте дека се тоа што се случува овде не е случајно. Тоа е данок на едно минато, поминато и употребени искористени контакти од целиот свет, всушност потикнувајќи од емисијата Вкусот на традицијата. И дојдовме до еден ваков настан. И оној проект кој што го имавте за прв пат, македонскиот готвач, кој што го правевте со години, со внимателно одбрани рецепти, и се сеќавам на неговата промоција. Да. Веќе четврто реиздание има тој готвач, најактуелен и најпопуларен кај странските посетители во Македонија, што го имаат впечатокот за македонската кујна, што ги готват тие рецепти, а во моментот го подготвувам и второто издание, кое што уште поголемо од првото, но верувам дека сите обожаватели на тој готвач ќе ме извинат затоа што со толку многу обврски околу Гастромак малку доцнам. Меѓутоа, никогаш не е доцна, сепак тоа е обемен материјал кој што се лекторира, се преведува и секоја една грешка треба да биде под обсервација и се тоа. Меѓутоа, срцето и душата ми се полни кога го гледам се тоа. И воопшто секој еден замор го заборавам, сето тоа што се случи во изминатите денови и месеци. Чест и задоволство ни е што Канал 77 е дел од Гастромак. Секако, Канал 77 е со мене години од времето на своето постоење и формирање. Ви благодарам и успешно финиширање на оваа манифестација. Јас на вас, ја продолжуваме нашата соработка.